Членовите на Алијанса за позитивна Македонија беа во посета на Здружението на телесни инвалиди во Тетово. Професор доктор Владо Бучковски смета дека помошта за овие лица е потребна секојдневно. Коалицијата за позитивна Македонија навистина сака да внесе поинаков дух во политиката. Да се обидеме да помагаме додека трае кампањата на оние на кои континуирано им е потребна нашата поддршка. Значи, ако говоревме цело време дека треба да отвараме 100.000 нови работни места, кога ќе се отвараат тие стотина илјади нови работни места, ќе има многу повеќе пари во буџетот да се помогне на телесно инвалидизираните лица. Македонија да покаже реално дека не сме заборавиле да бидеме хумани и солидарни. Да помагаме, но за да помагаме треба и да создаваме многу повеќе приходи во буџетот, треба сите да сватиме дека изборите не се прашање на живот и смрт. Македонија треба да живее и после 27 април, а за да живееме достоинствено треба да оставиме белег на оваа кампања со некои добри дела што може да ги направиме. На посетата присуствуваше и носителот на листата во шестата изборна единица од Алијанса за позитивна Македонија, Џевџет Халими.